Понекано сигурно се олабавува здравствените мерки со кои се овозможува настап на поширокиот спектар на македонски спортисти на значајните и респектабилни спортски надпревари. Едногодишниот прекин беше искористен за макотрпен и тежок подготвителен период во кој многумина спортисти во домашен или природен амбиент ги калеа своите афинитети кон одржување и подобрување на својата форма. Една од нив е и штипјанката Викторија Варадинова, која поради студиите во Скопје тренира и настапува за кикбокс клубот Шампион, со кого има постигнато значаен број на вредни признанија, награди и трофеи. Неодамна на турнирот во кикбокс трофеј на Белград, Викторија Варадинова се закити со златен медал во дисциплината фул контакт категорија до 65 килограми. Главниот град на Србија Белград од 14 до 16 мај оваа година повторно ќе биде во епицентарот на кикбокс возбудувањата со организација на Европскиот куп Србија Опен 2021. Во дресот на својот матичен клуб Шампион од Скопје, Викторија Варадинова во моќна силна конкуренција повторно ќе се обиде да го искаже сиот свој раскошен талент и да се закити со нов триумф. Таа ќе настапи во нејзината традиционална дисциплина фул контакт, како и во дисциплината К1, а во категорија до 65 килограми. Знаејќи го нејзиниот квалитет, упорност и силна жалба за успех, Викторија Варадинова е на прагот на нова кикбокс мисија, со која би ги израдувала своите симпатизери и љубители на овој спорт, кој се повеќе и повеќе навлегува во порите кај младите со негова популаризација и омасовување.